Почитувани гледачи, термин за вестите на КТВ телевизија. Започнуваме со реализација на подготвените прилози. Компанијата Кожувчанка од Кавадарци стана премиум партнер на Синалко Интернационал. Синоќа менаџерскиот тим на Кожувчанка и генералниот менаџер на Синалко Интернационал беа на прием кај градоначалникот на Општина Кавадарци Александар Панов. Кавадаречката компанија Кожувчанка, која ги произведува соковите Синалко, доби статус на премиум партнер на Синалко Интернационал. Ваквата одлука директно на менаџерскиот тим на Кожувчанка им ја соопштил генералниот менаџер на Синалко Интернационал Монги Гунди, кој после три години повторно е во посета на своите партнери и на Кавадарци. Синоќа представниците на Синалко за Македонија, собственикот на Кожувчанка Митко Јанчев, менаџери на компанијата и генералниот менаџер на Синалко Интернационал беа примени од градоначалникот на Кавадарци Александар Панов. На средбата се разговараше за плановите на овие компании и за проширување на производството и пазарите. Па еве, после три години повторно во посета и на гости во Кавадарци, во Општина Кавадарци, е генералниот менеджер на Синалко Интернационал. Јас сум посебно почистен од присуството на директорот и навистина ми беше посебна чест што продискутировме за некои работи кои што тој ги приметил пред три години, односно каква е разликата од неговото отсутство од три години тука. Ме запозна директорот и со неговите планови за влез во некои други држави. Еве, од пред некое време Синалко од Кавадарци е присутно и на Црногорскиот пазар, така што ова поддршка која што му ја дава на нашиот локален и председател на регионалната стопанска комора и директор на Кожувчанка и Синалко за Кавадарци, господинот Митко Јанчев, е исто така комплимент и за мене, затоа што Митко Јанчев сепак е дел од Кавадарци, а Кавадарци сепак е на прво место или на второ место по економскиот развој во Република Македонија. И нормално продискутиравме уште за неколку бизнис теми и релации кои што се во правец на продлабочување и унапредување на нивниот бизнис и тука и надвор од Македонија. Собственикот на Кожувчанка Митко Јанчев нагласи дека неговата компанија секогаш се стреми кон нови производи. Задоволен е што се зацврстува соработката на неговата компанија со Синалко Интернационал. Синалко, како и обично, секоја година се стреми кон поквалитетни и нови производи. Исто така да искористиме можност, значи, на посетата на нашиот генерален менеджер на Синалко Интернационал, која што е од многу важен карактер, значи после три години не посетува уште еднаш, значи сега добивме на статус некој на премиум партнерс во Синалко Интернационал, кој што нас ни представува голема чест и задоволство. Нормално добиваме и поголеми привилегии во самиот Синалко Интернационал. Се надеваме дека ќе продолжиме со тенденција на пораст и на развивање на нови бизнеси. Генералниот менаджер Монги Гунди изјави дека е задоволен од соработката со Синалко Македонија. Задоволен сме од соработката со Синалко од Македонија. Не сум бил овде три години и со самата посета можам да го видам прогресот кој што е направен овде. Со Синалко од Македонија сме веќе од самиот почеток и ја познаваме добро компанијата. Многу сум задоволен и ми е драго што го гледам уште еднаш градоначалникот на Кавадарци. Последен пат кога го видов пред три години и сега пак посакав да го видам затоа што знам за неговите планови, за неговите проекти кои што ги призема во овој град. Одбележана 71-та година од стрелањето на селаните од Прждево и Бесвица од страна на германците. Делегација на Сојузот на борци од Неготино денес, положувајќи свежот цвеќе на спомен обележијата во село Прждево и Бесвица, ја одбележаа 71 годишнината од стрелањето на селаните во Прждево и Бесвица и загинувањето на десетината борци од 9-та македонска бригада од страна на германците. Токму на денешен ден во селото Бесвица биле застрелани 40-тина селани од турска националност, а во селото Прждево биле застрелани 18 селани, на чие место денес се наоѓаат спомен чешми на кои се испишани имињата на стреланите жртви на крвавата фашистичка одмазда.
Веднаш по формирањето на 9-та Македонска народно-ослободителна бригада добила задача од главниот штаб постојано со диверзантски акции на железничката линија од Неготино до Гевгелија да го спречува повлекувањето на германските сили од Грција. Во септември ударните минерски групи на бригадата извеле повеќе успешни акции на железничката линија и поради незиното оштетување на повеќе места било отежнато повлекувањето, па големите германски сили се натрупувале јужно од Гевгелија. Согласно директивата на главниот штаб, штабот на бригадата испланирал на 5 наспрема 6 октомври 1944 година минирање на железничката пруга во должина на 150 метри во местноста Прждевски Лаки. Минерите од бригадата ги поставиле мините и ги активирале кога првиот дел од германскиот воз го поминал минираното. Зафатените вагони биле уништени, а загинале околу 90 војници. Германските војници од првите неуништени вагони брзо се заземале и зазеле борбени позиции и започнале да го пребаруваат теренот околу минираното место, а во таа акција биле заробени десетина партизани кои ги обесили на околните телефонски столбови. Крвавата одмазда на германските војници продолжувала и понатаму кога се кавечно ги блокирале и двете села, Прждево и Бесвица. Започнале со претрес во селото Прждево, барајќи скриени партизани, запалиле куќи, плевни амбари, убивале мажи и жени, а настанал хаос во селото. Словенката Ирма Стојанова, која знаела германски јазик, ги убедувала германците дека сите тие луѓе не се партизани, туку недолжни цивили. Неколку селани го искористеле овој момент и успеале да побегнат, а германците продолжиле со ограбувањето и палењето на куќите по селото. Истиот ден уште полоша судбина го снашла и селото Бесвица, кога германците при претрес на селското училиште нашле динамита во близина труп на убиен германски војник. Овој настан многу ги разгневил германските војници, кои собрале 43 селани од селото и ги одвеле надвор од него, каде ги застрелале. Градоначалникот на Општина Кавадарци Александар Панов денеска уствари работна средба со ќерката на кавадаречкиот револуционер Никола Минчев, Билјана Минчева Шукарова. Градоначалникот на Кавадарци Александар Панов денеска во кабинетот оствари работна средба со Билјана Минчева Шукарова, ќерка на кавадаречкиот револуционер Никола Минчев. На средбата беа разменети мислења и идеи во пресретно одбележувањето на 100 годишнината од раѓањето на Никола Минчев. Свечената академија во чест на големиот патриот ќе се одржи на 2 ноември во Кавадарци во големата сала на Домот на културата Иван Мазов Климе. На средбата присуствуваше и Петре Камчевски, директорот на Музеј Галерија Кавадарци, институција која е задолжена за реализацијата на настаните со кои Општината Кавадарци ќе се одолжи кон ликот и делото на Минчев. Градоначалникот Панов после средбата посочи дека Никола Минчев, член на Президиумот на АСНОМ и првиот македонски министер за образование, заслужува родниот град да му се одолжи на соодветен начин. Никола Минчев, истакна Панов, со својот лик и дело, не само како револуционер и антифашист, го задолжи родниот град и Македонија и како истакнат стопанственик, творец на идејата во Кавадарци да се изгради топилницата за фероникел Фени и да се отвори рудник за никелосна руда во Ражаново. И покрај сите анатеми кои во минатиот систем ја следеа оваа фабрика, сепак по нејзината приватизација денеска компанијата Фени Индустри е светски позната фирма која е четврти производител на фероникел во светот и двигател на кавадаречкото стопанство и македонската економија. Овој податок сам по себе го потврдува визионерството на Минчев, чиј лик и дело посебно во економијата се инспирација и на денешните истакнати кавадаречки стопанственици и бизнисмени. Билјана Минчева Шукарова се заблагодари на укажаното гостопримство и до одвоеното време, притоа посочувајќи дека за неа и фамилијата Минчеви е голема чест и признание, што градоначалникот и Општината ќе го одбележат значајниот јубилеј 100 години од раѓањето на Никола Минчев. Вчера во посета на Општина Неготино беше заменик председателката на СДСМ Радмила Шекеринска. Таа оствари средба со граѓаните од Неготино.
Заменик председателката на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Радмила Шекеринска вчера беше во посета на Неготино каде се сретна и оствари средба со граѓаните од општината. На оваа средба граѓаните со заменик председателката Шекеринска ги споделија проблемите со кои се соочуваат. Го истакнаа проблемот со откупот на грузјето, ниските цени и пласманот. Шекеринска рече дека Социјалдемократскиот сојуз на Македонија има визија какво општество ќе гради заедно со граѓаните. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е помеѓу граѓаните за да разговара за нивните проблеми и за тоа како Македонија да добие добра власт. Нашата визија, визијата за Македонија, ја ставаме пред граѓаните, пред вас да дебатираме, да разговараме, да го слушнеме вашето мислење. Целта ни е да создадеме програма не напишена во канцелариите, туку на терен, заедно со граѓаните. Само така Македонија ќе добие подобра власт на која што на прво место ќе биде човекот, граѓаните, рече Шекеринска. Шекеринска додаде дека со вчерашната трибина од Неготино започнува организацијата на трибини низ цела Република Македонија, во текот на кои ќе ја дефинираат визијата за Македонија. Ке зборуваме за проблемите кои што ги мачат граѓаните, ке зборуваме за нашите решенија, но ке понудиме и шанса на сите граѓани, невладини организации, здруженија и заинтересирани страни да кажат кои се нивните предлози, кои се нивните барања од следната власт во нашата држава, истакна Шекеринска. На трибината неготинци се пожалија и за проблемите кои ги мачат со немањето на континуирано водоснабдување, но и нефункционирањето на гинеколошко-акушерскиот оддел во здравствениот дом во Неготино, поради што жените од Неготино мора да се пораѓаат во другите градови. И годинава се организира традиционалната македонска вечер во Чачак, дел од неа ќе биде тиквешка делегација која ќе ја сочинуваат градоначалници и советници. Македонска вечер и годинава ќе организира Чачак за своите сограѓани по потекло македонци, но и за приемна делегација од Македонија, со кој уште еднаш ќе се потврди одличната соработка. Традицијата не се минува, а тежнееме кон продлабочување на соработката со цел, освен на културно поле, двете земји да соработуваат и на бизнес план, вели за КТВ организаторот Ристо Јошев, инаку советник при Советот на Општина Росоман и председател на Комисијата за образование, култура, спорт и одбележување на празници и манифестации. И оваа година се одржува ова македонска вечер во Чачак и од председателот на Сдружението на македонците од Горни Милановец ми е добиена поканата за организација или водење на музика и водење на уште неколку градоначалници, советници, луѓе кои сакаат да бидат гости таму на таа македонска вечер. Сето тоа јас треба да ги организирам тука и со сета таа делегација да бидеме таму на 23 октомври. Значи нема да дадат културно-медички друштва, туку тоа ќе бидат само гости на македонската вечер и музика од тука од тиквешкиот крај, затоа и се вика македонска вечер. Сакаат луѓе да имат македонска музика. Се надевам дека и вашата телевизија ќе присуствува на оваа манифестација и ќе го сниме сето тој настан, ќе го донесе во Тиквешија, да можат луѓето во Тиквешкиот дел да видат како се одржуваат тие македонски средби во Србија. Па се надевам дека на 27 ноември ќе бидеме гости во Турција на таква македонска вечер и се надевам дека тогаш и вие сето тоа ќе го снимите и ќе го донесете да го видат во Кавадарци. Секогаш има за таква соработка, затоа што јас секогаш прво ги поканувам нели бизнисмените, градоначалниците, сега веќе почнам да ги поканувам градоначалниците од Тиквешкиот регион, после градоначалниците од Битолскиот регион, та после тие градоначалници значи имаат шанса да дојдат бизнисмени кои си најдат некои нивни интереси таму и наравно дека после тоа може да бидат и градоначалници збртимување со некоја општина. Значи тоа секогаш постои како дел каде што може да се роди некоја соработка. Јошев потврдува дека соработката трае со години. Чачак е спремен со Росоман и целата Тиквешија да соработува на секое поле. Во иднина наша цел ќе бидат бизнисмените и нивните предлог проекти за приближување на двата пазари, додава Јошев. По повод неделата на детето во посета на градоначалникот Александар Панов, денеска беа ученици од Обштинското основно училиште Тошо Велков Пепето Кавадарци.
Што значи да се биде градоначалник и која е неговата функција денес кауча учениците од прво и второ одделение од Обштинското основно училиште Тошо Велков Пепето Кавадарци. Со посетата на градоначалникот Александар Панов, овие ученици добија можност лично да разговараат со првиот човек на градот, да дознаат нешто повеќе за неговата функција, надлежностите, градоначалничкиот мандат, изборот, работното време, но и делот приватниот живот. За своите ученици училиштето посетата во локалната самоуправа и градоначалничкиот кабинет ја организираше во рамки на детската недела, а колку кај нас децата уживаат во своите права, еве што вели градоначалникот Александар Панов, издвојувајќи и делот по интересните прашања кои ги доби. Тоа е борба која што континуирано трае и секогаш кога нели има и најмало прашање неодговорено кон децата, мора да се трудиме да го одговориме, а секое неодговорено прашање значи дека нивните права се уште не се доречени или неостварени. Така што ако и некогаш ако почувствуваме дека правата им се во полна кондиција, тогаш треба да измислиме уште нешто за да децата бидат уште повесели, посречни, а секогаш ќе бидат повесели и сречни доколку им се остваруваат сите нивни права. И не само да децата, еве, како што за мене денес представуваат вистинско освежување од напорниот работен ден, да имаме и повратно нешто, а тоа е да направиме уште нешто за нашите деца. И мислам дека во изминатите години го покажавме тоа, дека најголем приоритет секогаш и најголеми финанси и најголеми издвојувања од оперативниот буџет беа токму за училиштата, односно да создадеме што е можно подобри услови за школување на нашите деца. Добро, личната карта беше едно од прашањата, значи кога се добива лична карта. Друго прашање кое што мене лично ме трогна, тоа е месецот на моето раѓање. Значи, и децата разбраат дека сум во хороскопски знак Лав, а и меѓу нив имаше едно 5-6 деца кои што се во хороскопски знак Лав. Едно мало запознавање и нели добро е децата да ги шират своите знаења и во работи кои што не се нивни предмет на интересирање, односно предмет на учење. Општо познавање за институцијата, но и градоначалникот има и учениците свесни се дека ја посетиле општината и разговарале со првиот човек на градот. Благице, кажи ми, дали знаеш денеска во посета на кого бев? Ки градоначалникот. И како си поминавте? Многу убаво. Што научивте, што работи градоначалникот? Градоначалникот работи да се грижиме полицајците да не штедат од крадците. Марија, кажи ми, дали знаеш денеска каде бевте на посета? Денеска бевме во посета на градоначалникот во општината Кавадарци. И се запознавте со функцијата на градоначалникот. Дали знаеш што работи градоначалникот? Градоначалникот се грижи за градот. Инаку за дел од институциите и нивната функција, овие ученици учат и преку своите предмети. Природа и општество им дава основно познавање од најмала возраст. Во мобилната монтажна галерија Симона Манчева ја имаше изложбата на фотографии под наслов «Црвено небо». Продолжуваат да се редат ни за културни настани во проектот «Мобилна култура» на Центарот за современа уметност, поддржана од проектот «УСАИД» за граѓанско општество кој го спроведува Фондацијата «Отворено општество Македонија». Деновија ликовната уметница Симона Манчева од Кавадарци имаше својата изложба на фотографии под наслов «Црвено небо». Основната идеја е преку овие фотографии да се прикаже како индустријата влијае врз животот на граѓаните, а беше пропратена со испуштање на чат во просторот на монтажната галерија и индустријска музика. Таа за КТВ вели дека ова е прв пат да се изразува преку фотографија со цел да ги потикне наблюдувачите да преземат мерки против загадувањето на животната средина. Да подсетиме дека Симона Манчева 2011 година дипломира на Факултетот за ликовна уметност во Скопје. 2013 завршува магистерски студии одел сликарство. Незините уметнички интереси вклучуваат слики, цртежи, објекти, уметнички книги, колажи и фотографии на различни теми. Незините дела се прикажани на повеќе самостојни и групни изложби во Македонија и странство. Незината последна изложба заедно со Павлина Климевска беше отворена во музеј-галеријата во Кавадарци.
Во рамките на Кавадаричката културна есен, утре вечер со почеток во 20 часот во салата на Домот на културата Иван Мазов Климе, ќе гостува познатиот македонски актер Петар Темелковски со монодрамата Јане Самдански 100 години потоа. Планинариот спао Кантигонеа Нек од Неготино учествува на поход кој го организираше Планинарското друштво Тузла во чест на ослободувањето на градот Тузла. Од 1 до 4 октомври 20 планинари на спортско-планинарскиот алпинистички ориентационен клуб Антигонеа Нек од Неготино, заедно со пријателите од планинарското друштво Црномелј од Црномелј Република Словенија, беа гости на планинарското друштво Конјух од Тузла, Босна и Херцеговина. Планинарите од Неготино учествуваа на походот кој го организираше планинарското друштво Конјух во чест на ослободувањето на градот Тузла. На овој поход учество земале 246 планинари од 22 планинарски друштва од Босна и Херцеговина, Словенија и Србија, како представници од Македонија, беа членовите од Антигонеа. Планинарите биле сместени во планинарскиот дом кој што се наоѓа на планината Конјух, каде што се одвивала и главната акција која што се одржала на 3 октомври. Патеката по која се одвивал походот била многу интересна и проткаена со многу живописни места, убави пејсажи, прекрасна планинска шума. Походот стартувал од местото Супари, а главната цел бил врвот Јаворје со надморска висина од 1209 метри. Вкупната должина на патеката изнесувала 14 километри, а одруштвото информира дека сите учесници на походот успешно ја реализирале оваа акција. Од Антигонеа информираат и за беспрекорната организација на домаќинот за која што се многу благодарни. Походот завршил со традиционалното планинарско гравче и неодминливиот босански фолклор, а се разбира за време на дружбата биле испјани и неодминливите македонски народни песни. Нашите планинари заедно со планинарите од Словенија во текот на 4 дена престој во Тузла. Од страна на домаќините има организиран престој и посета на интересни места и значајни обележија за градот Тузла. Планинарите беа сместени во планинарскиот дом кој што се наоѓа на планината Конјух, каде што се одвиваше и главната акција, вели председателот на друштвото Александар Гичовски. На крајот од програмскиот дел на оваа организација Неготинското друштво заедно со планинарското друштво Конјух од Тузла и планинарското друштво Црномелј од Словенија направили завршна средба на која што се договорили идните планови за заеднички активности на интернационално ниво и продолжување на успешната соработка. Следна голема активност од интернационален карактер во која што како организатор се јавува планинарското друштво Антигонеа од Неготино е големата акција која што ќе се одржува во Неготино е поврзана со празникот на градот 8 ноември. Во таа чест Неготинското друштво секоја година традиционално го одбележува празникот на градот со голем планинарски поход. Походот се одвива на патеката која што го носи името 8 ноември во чест на ослободувањето на градот. Патеката се наоѓа на планината Серта со старт од село Каланјево и скачување на највисоката точка Караѓос и е во должина од 14 километри, а спаѓа во средно тешките планинарски стази, додава Гичовски. Од друштвото информира дека во тек се почетните подготовки за походот кој што ќе трае од 6 до 8 ноември со главната планинарска акција на 7 ноември во сабота. Од организационниот одбор информираат дека очекуваат голема масовност и многу гости од Македонија, Србија, Бугарија, Словенија, Хрватска, Босна и Херцеговина, Црна Гора, зашто веќе имаат и потврда од неколку друштва, како од Македонија, така и од странство, со кои што Неготинското друштво има одлична соработка. На крајот од вестите прогноза за времето. Од утре нашето подрачје ќе биде под влијание на серија од влажни воздушни бранови од Медитеранот. Времето ќе биде променливо, а на места значително облачно, со повремени врнежи од дожд кои локално ќе бидат обилни и се очекува на повеќе места да наврнат над 20 литри на метар квадратен воден талог дневно. Дневните температури ќе бидат во опаѓање. Информацијата за времето беше и последна во ова издание на регионалните вести. Секое добро со нашата програма.